културно наследство, фолклор, режија, тие се сите тие комплементарни сили кои што го надополнуваат неговото богато резиме. Секогаш велиме дека со посебен пиетет за уметниците кои што особено некако го негуваат ова културно наследство. Се надобразуваме пред некој ден со гостувањето на Евгенија и незиниот концерт, кога кажавме дека тоа е прилика и раритет да се слушне, да се види, барем сега некако во поново време, меѓутоа Филип Петковски тоа вешто го прави. Барем овие последни 2-3 години додека и во Македонија, макар што таа релацијата беше негова последниве години на дали тоа беше Америка, Македонија. Како и да е, ова е уште еден проект за кој што најавивме јас и Цеце Утринова, дека ова е негово кореографско деби на Танцфест, за кое што ќе говориме, најавата следува во продолжение како вовет на разговор за крај. Да, ова е супер најава за она што ќе имате можност на 16 примерно овој месец да го погледнете на сцената на Македонската опера и балет. Ова е всушност кореографското деби на Филип Петковски во рамки на овогодинешното и актуелно веќе издание на Танцфест, па и Филип го имаме во студиото за крај на денешната утринска. Филип, добро ни дојде. Добро ве најдов. Веруваме дека е многу турбулентно овие денови. Сега особено креативно. Да, честитки за ова што го погледнавме, навистина фино изгледа и добар тизер, значи само кратко чисто да долова гледачите зашто станува збор. Ова е твое прво кореографско деби на Танцфест, бидејќи спомена дека не ти е прво учество реално. Си имал нели предходно, но во рамки на кореографија имаш деби. Што е она што ќе го гледаме во недела? А и видео дава како еден таков пулс, еден да, супер баш музика. Дава така да. Предизвик. Па за овој проект конкретно Populus, односно размислувам веќе неколку години уназад, меѓутоа не бев во земјава и никош немав шанса, сакав да го правам тука, односно да го правам со македонски танчери. И еве сега конечно добив можност и средства од Министерството за култура да го направам. Populus, односно латински народот, еден танцов перформанс, односно танц театар, во кој ги обработувам и ги видоизменувам, на некој начин ги осовременувам сите оние традиционални танци и движења кои се присутни кај заедниците што живеат во Македонија. Така да на еден модерен начин сакам да го преточам сето тоа. Колку е тешко, лесно или може би ептен мотивирачки за тебе, ете таа некоја традиција, наша, фолклорна, да ја донесеш во ново современо руво? Па тешко е, затоа што е многу тенка границата. А ти имаш вечна борба со на оваа тема. Да, особено да го направиш практично и на сцена. Мислам, тоа сме говорили и интимно, јас и ти, баш во некој разговори предходно. Тешко е затоа што е многу тенка границата да изгледа кич и да изгледа непрофесионално и да изгледа, не знам, според мен неубаво, бидејќи многу моменти од македонскиот фолклор, например, традиционалните танци и песни се ремек дела сами по себе и секое нивно видоизменување би било малку ризично, знаете, да не отиде скрос во друг правец. Меѓутоа, јас затоа земав многу едноставни движења, односно секој сакам да направам представа кај што луѓето ќе одат по сцена. Така да, овдека некако нели најбазичното човечко движење, односно одењето, така да такви моменти повеќе користам и нели со драматизација и со режија гледам некако малку да ги осовременам. Тешко беше најпред се затоа што во проектот имаме танчери од Националната опера и балет, имаме танчери од Скопје танцовиот театар, имаме танчери од танец, односно за прв пат работат. Кава екипа? Па од 8 танчери. Да, не се. Никога дека од овие, од тие ни... Протагонистите се истите, препоставам дека од самото видео, така? Си замислив голема екипа. Да, не.
Меѓутоа е тешко затоа што сите тие се навикнати на друг принцип на работа. И предходно, колку што знам, јас не соработувале заедно. Така да сега правиме нешто што е современ танци. Ќе прави една дистинкција, ќе се направи од и тие што се имаат навикнато можеби на... Да. Начинот на работа беше поинтересен, бидејќи, например, современи танчери се навигнати на еден принцип на работа, во балетот се навигнати на друг принцип на работа и са да се спојат, ни требаше прво време, прво да се запознаеме, да видиме што ќе правиме, како ќе се одвиваат пробите, па понатака да правиме кореографија, па понатака да ја увежбуваме и да... Ако да, си има жилба и визија, верувам дека си останато е поедноставно. Да, и упорност. И година во останува на три локации. Танцфест, Младински културен центар. Танцфест ќе биде на Популус, ќе биде на 16-ти, на малата сцена на опер и балет, а другите представи вечерва играат во Арама, ако се кажа така. Да, во Арама и во Македонскиот народен театар. И таа ваша нераскинлива врска со Рисима Рисимкин, кажавме, дама која што мислам дека е стожер на танцфест, нели? Тоа е, мислам дека дама која што па ги носи тие сите духовни инспирации преточени преку танцот. Знам дека имаш борба секојдневна и си голем поборник и горд си на тоа. Знам дека и со твоето прво заминување во Соединетите Американски држави си постави задача и некако сега си ги носиш тие работи последниве години. Меѓутоа, пак ќе кажеме со Цеце, дали сега толку години, па како да го забележиме тој интерес кај младите да паѓа или да се намалува за изучување можеби на народниот танц, нешто што па е кај тебе една главна есенција во твоето портфолио? Па, јас мислам, да, осцилира, можам да кажам, се губи и се појава повторно тој интерес, зависи како е презентиран. И мене ми е тоа најбитно, бидејќи едно време таа тема беше многу политизирана и многу тиде во негативна конотација. Меѓутоа, јас се надам преку, еве, како е проектива на Евгенија, еве, конкретно мојот и други што ќе бидат, се надам дека ќе ги представиме истите тие теми, истите таа содржина, меѓутоа на малку посовремен начин и начин што ќе на некој начин што ќе биде поблиску до, не знам, помладата. Значи вериш дека треба да има конзистентност на актуализирање на овие теми, абсолютно, за да може да има интерес кај млади, инаку би се заборавало, би се ставало во негде во архива тој. Тоа да, и начинот на кој тоа е представено исто така битен. Секогаш јас кажувам дека мене ми е битно исто другарите и пријателите што се дружат со мене да го разберат тоа и да на нив ден биде апсолутно јасно што се случува, и ако име, онда сум успеал во тоа. Не само луѓето кои се од афелата и кои вистински познаваат материјата. Така да, начинот на пренесување, бидејќи луѓето забараваат дека ако нешто е фолклор, тоа значи дека мора да е живо и константно да се менува и и тоа е единствениот начин за тоа да обстојува. Односно, ако одиме на нешто да се зачува во некоја оригинална форма, тоа веќе не постои, него ние пробуваме само да го оживееме, што значи дека не живееме во моментот. Значи сепак станува збор за твоја идентификација лична и да го моделираш на твој начин, а да биде сепак некако традиција. Да биде актуелно и да биде приспособено на времето во кое живееме. Тоа е, мислам дека, апсолутно најбитно кога станува збор за културно наследство и за фолклор. Сега ако те оддела малку од темата Кусон, или кога ќе се вратиме сега и на твоето огромно претходно вложување во себе, во образованието, импонира тоа што го имаш создадено, вистина сам заплав се. Дали сега со подготовките твои во Американ колеж, здравје Боже, нели се да биде добро од ова лето, има интерес, да речеме, за еве и твојата конкретна друга гранка која што културно наследство е тема што мислам дека почнува да е доста промовирана во земјава. Гледам дека Министерството за култура доста се залага на таа тема, постојат неколку, мислам, се зборам затоа што сум видел на Facebook и на социјал медија. Многу курсеви, многу работилници, семинари, а оваа година се отвара и катедра за заштита на културно наследство при ПМФ. Новитети ми е, така? Новитети, да, ќе биде нова катедра. Таков пример постои на Американскиот коледж, мислам дека уште на неколку други институции. Така да е нешто што е битно, може би особено околу Охрид, нели, околу УНЕСКО, па тука се што ти имаш едно добро искуство. Да, се актуализираше малку темата. И јас постојат многу грантови преку Erasmus Plus и преку Европската комисија кои вложуваат многу во културно наследство. Така да овој проект, да речеме, е еден вид на такво осовременување, односно проект кој директно го засега не само културното наследство на македонците, меѓутоа на сите заедници кои живеат тука, меѓутоа е склопен во еден поинаков продукт, односно како танц театар.
Филип, предмалку кога го погледнавме тизерот, ја пофаливме музиката, меѓутоа спомена дека тоа е само мал дел нели од музичарите кои што работеа. Да. И споменавме танчирите, но ајде вака целокупна екипата која што работеше на овој проект, и колку време ви требаше или ви беше потребно затоа што вели на почетокот беше прво запознавање, па потоа или што и како ќе се прави. Верувам дека голем дел од танчирите излегле од својата комфорна зона за да дојдат до ова што го создале, ако имаме можност да го видиме на 16-ти. Така. А музиката е еден микс со веќе постоечки траки на неколку диџеи и артисти, а односно Дуке Бојаджиев, Владко Стефановски, Мирослав Тадик, Љубојна, Синтезис, Даха Браха, Мобел Сол Систем. Мислам дека тоа е тоа. А односно сите овие луѓе ми дозволија да користам таа музика и сум многу благодарен за тоа, а односно да направиме еден микс. А така да целата кореографија се состои од 6 засебни точки кои ќе се изведуваат една по друга, односно на секој од овие артисти музика. А уживав кога работев музиката, односно јас се пробав да ја спојам некако и да направам некаков микс. Бев многу изненаден, мислам уште сум изненаден дека луѓе како Кирил Джајковски, како Дуке Бојаджиев веќе многу одамна ја модернизираат традиционалната музика и прават, например, Кирил Джајковски има многу баф албум кој се кака Homebound, а Дуке не ли знаеме абсолютно. Така да музика на тоа поле се твори, има константно има нови проекти, нови идеи, меѓутоа кога станува збор за танц, малку стагнираме бидејќи и понатаму се промовира она што е утврдено, да речеме, од националните институции, односно таа форма и тој шамблон на како се изведува. Иве младите го движат светот, така што од некаде мора да тргне работата и за да се нели случат промени. Зашто и медиумите се заслужни? Мислам дека нели актуализирани нови теми, инаку шундо да не забораваме дека во моментот ментално е портретиран. Тоа ми беше секогаш ми фалеше тоа дека секогаш мислам во Хрватска и во Србија за пример вакви проекти се случуваат веќе многу одамна. И секогаш се прашува зошто кај нас никој не направи вакво нешто и да реков оке јас ќе го направам тоа. И еве тоа е тоа, овој популус. Кешита представава после премиера. Би сакал многу да сме во проговори за во Хрватска, за во Србија, тука локално низ Македонија. Ги имаш и контактите. Да не забораваме, имаш контакти. А и во Америка? А именно ќе те прашам, бидејќи не знам колку прашања сум му поставал вака последниве години со Филип, толку се баш онака дружби сме имале и надворот камерите и секогаш сум го прашувал дали имал можност токму во Лос Анџелес каде што долги години беше, да не забораваме дека на престижниот Укла факултет беше колку години беше таму? 6. Дали имаше прилика вистина да има така обсервација и да ги едуцира студентите во Лос Анџелес? Колку имаше воопшто интерес, ака јавно сакам да кажам? Во Лос Анџелес се посветив повеќе на театар, односно таму работев театарски представи. Конкретно со моите студенти не, бидејќи предавав предмети од историја на уметност и повеќе околу перформативност и културолошки студии. Меѓутоа со танц не, меѓутоа во Лос Анџелес постојат многу такви танцови групи, односно на луѓе кои два пати во неделата се собираат во некакво студио и се љубители на балкански на танцово наследство. Така да таму често држав семинари и бев изненадан, на пример имаше жена која јас кога бев полнеше 102 години. Што збориш? И уште играше и уште доаѓаше на проби, на 102 години посветена, да, 60 години сигурно нејзиниот живот ги имаше посветено на патување на Балканот, проучување на нашата култура и така натаму. Така да. А родом од каде? Родум, американка, значи од Лос Анџелес, меѓутоа по потекло арменка. Вистина. Да. И после кажи, географска одредница нас ни прави некаков калап. Дипломираш на универзитетот во Питсбург, како не се лажам, во продукција, тогаш колку памтам, нови медиуми и театар. Ама да не забораваме дека и тоа го имаш вклучено во сегментот на твоето реализирање. И знам дека сигурно годинава може би ќе чекаат нови проекти од твојот изум. Веќе наредна недела почнувам да работам на нов, односно проектот се вика Елегија во Пец Дива и ќе го работиме во Велешкиот театар. Така да моментално се спремаме. Така да се шифтам, да речеме, помеѓу танц и помеѓу театар, или во овој случај танц-театар, што е мојата омилена комбинација. Ама не се ограничуваш, мислам, да. Што да се послужи? Така да и наредниот проект Елегија во Пец Дива, и тој ќе биде вид на танц-театар.
бидејќи од да речеме со двете се забавам некое време и од двете си имам заситено до некада, па така да сакам сега да ги скомбинирам и двете да малку да експериментирам со тие два жанри. Како и претходно што спомена осцилира, некогаш љубовта е на плафон, а некогаш знае да се изгуби, ама тука е во секој случај да те потсети дека зашто живееш и зашто па доаѓа на фази, да, сигурно ќе има седен момент кога ќе нема ни воопшто ни да сакам да го гледам по полуси, да. Таа музика да слушам бидејќи 6 недели уназад е само тоа и однос подобрата варијанта е да се базирате на нешто, да се посветите на нешто друго. Така да се добро е додека има што да се балансирате, додека има проекти, јас се надам дека ќе има и понатаму, така да. Да, за сега што е важен балансот. Да, да. Филип, со оглед на твојата нашетаност во светот и познавање на доста култури и различни искуства со најразлични луѓе, каде си ја гледал најдобрата танцова представа? Најдобрата танцова представа, најдобрата танцова представа. Може би не е најдобра, ама ти оставила најголем впечаток или нешто те е нај-нај во некаков поглед. Да, на морам да кажам на Укла, односно каде што завршив, играше Михаил Барешников, познатиот руски балетан, кој се има преселено во Америка, а во режија на Боб Вилсон, тоа е многу познат исто така американски режисер. Има направено заедничко дуо и настапува на Укла. Димитрис Папа Јоану, исто така, со The Great Tamer, едно од поубавите представи што сум ги гледал. Сите дела на Охад Нахарин, односно уметничкиот раководител на Бачева, танцовата компанија од Израел. Холандјаните се, Скапино, не знам, Недерландански театар. Им се дивам и... Секогаш кога патуваш, никаде се обидуваш и да посетиш време на ова? Обавезно, обавезно. Никош дури ги планирам патувањата по... Специјално за датум некој. Да. Ако е вистински тоа, не знам, артист што му се восхитувам и што треба да се погледам. И од кого можеш да научиш нешто? Да, да, да. Знаеш колку сум среќен дека си тука? И јас многу. И се сеќавам нели на твоето прво, нели за жал поради короната, нели после долги години посета во Скопје ти некако ми кажа: Леле, колку спокојно се чувствам сега после толку години во Македонија. И тоа вистина многу многу мина ќе го кажат. Иако нели Америка е можеби земја во која што секој човек може да се реализира без разлика што се занимава, сепак дома си е дома. Дома си е дома затоа што оваа тема многу подобро ќе биде разбрана тука него на пример во Лос Анџелес. Иако ова диверзитетот се е прифатен во Лос Анџелес. Апсолутно, мислам далеку тоа дека нема да биде, меѓутоа овој народ многу повеќе поблиску ќе доживе оваа тема. И најнервозен сум, највеќе тремам кога работам пред домашна публика, бидејќи е најкритична, меѓутоа со најголем мерак највеќе ми е. Сакам да те прашам, дали некогаш се почувствував во некоја зона кога ти го дискредитираше некој трудот во Америка или тоа не се случи? Во Америка не, тоа не ми се случило. Да бидам искрен, немам многу, мислам имам работено на театарски представи како асистент. Немам многу бидејќи во Америка, таму бев апсолутно посветен на докторатот и на читање и пишување, така да немав многу шанси да правам проекти. А тука секако ми се има случано, како на секој друг. Зашто јавно говориме апсолутно? Да, меѓутоа не никош тие моменти не ме обесхрабувале многу и се баш напротив ми давале некоја повеќе волја и мотив да што ако имам нешто замислено да го направам, па по секоја цена. Филип, настанот или премиерата е во на 16-ти? На 16-ти, да. Во 20 часот на малата сцена во Националната опера и балет. Билети на билетарата на НОБ или резервации на телефонскиот број кој или онлайн, мислам дека и онлайн е веќе се достапно. Супер, ќе те гледаме на 16-ти. Да не забораме дека се сеќавам тогаш, не знам зашто не направивме едно телевизиско гостување, Вита кое што беше спој на едно културно наследство, повторно на некој начин и отсликување на жената преку носиите. И беше исто така еден проект за кој што вреди да се спомене. Може би поминаа две години, ама не знам како помина Вита, не сум те прашал лака низ. Вита, јас сум, мислам, дури немам ни зборови колку добро помина, бидејќи тоа беше така еден проект направен најде да речеме од досада во тие карантини кога не смеевме да излегуваме. Ама испадна пак. Да, испадна и последното беше гостуваше на настан организиран од Vogue Italia во Милано.
И тука решив некако да ја затворам таа приказна, претходно беше шетавме малку низ Македонија. Ни за другото прашав, не знаеш што и Джаджа пре некој ден беше? Джаджа, да, да, да. Баш збореше за сега април Sexual Awareness Month имаат. И баш ми текна таа експресија да не ја заборавиме Ана, која што ми е некако посебна срш во, во целото видео, Ката и уште ред други, да, кои што ти се и твои лични многу драги луѓе вклучени, затоа ми знам дека ти е многу, многу битен тој проект во архивата. И со самата таа нивна енергија, мислам, тоа е тоа што го направи тој проект да биде, да биде поубав. А бита ќе гостува се во ноември на Arizona State University. Истина? Да. А, така да, ја мислам дека ја затворивме таа приказна меѓу тоа. Ама не, имам малку мора да мора да сум бидејќи Джаджа само што беше тука и некако пред некој ден го видовме ликот на Ана и не можам да не да не ја спомнеме. Тоа е најубавиот мој спомен од неа, мислам што ќе остане за секогаш со мене.